Ние како универзитет од секогаш имавме определба да ги следиме најновите трендови во светот. Еден од тие трендови е, како што кажа заменичката на министерот за информатичко општество и администрација, дека компјутерските науки, информатиката се најпропулзивните гранки во општеството кои што овозможуваат побрза вработливост и добро платени работни места, секако нормално ако имаме квалитетни кадри. И со оглед на тоа што во овој регион, значи не само во Европа, кај нас има неопходна потреба од квалитетни кадри едуцирани во областта на информатиката, ние сакавме младите да ги мотивираме дополнително и да одржиме една трибина во која што фокусот ќе биде за тоа какво е значењето на современата информатичка технологија за образованието и за општеството пошироко. Да позборуваме малку за нивните перспективи во едно високо развиено информатичко општество какво што е Република Македонија, за пазарот на труд, за нивните можности, за нивната перспектива и нивната кариера во нашата земја, за тоа зошто е добро да се одлучат за кариера во техничките науки, во компјутерското инженерство, во информатиката, како сите овие, како доброто образование е клучно за нивниот живот и за нивната кариера, што е тоа што државата прави за нив, кои се оние проекти кои што државата ги има направено и кои што државата ги има планирано за нивно подобро образование.